Почитувани пензионери, оваа есен нема да го добиете заслуженото покачување на пензиите, како што беше во претходните години, додека ВМРО-ДПМНЕ беше на власт. За жал, владата на СДСМ одлучи и тоа да го укине. Затоа, наместо линеарно зголемување, вие ќе добиете пропорционално зголемување на пензиите. И тоа согласно порастот на просечната плата од околу 1%. Тоа значи дека оние што примаат минимална пензија, наместо 600 денари кои ги добиваа во претходните години, сега ќе добијат зголемување од минимални 80 денари. Од друга страна, оние што земаат пак највисоки пензии, тие ќе добијат зголемување од околу 400 денари. Пропорционалното зголемување на пензиите е модел на зголемување кој тргнува од основицата. Така, оние кои земаат мала пензија ќе добијат минимално зголемување, додека оние кои примаат највисоки пензии ќе добијат максимално покачување на пензијата. Оваа мерка на владата на СДС не е во прилог на пензионерите и на нивниот животен стандард, со оглед на фактот дека огромен дел на пензионери не примаат високи пензии, односно примаат мали пензии. Исто така, оваа мерка ќе го зголеми јазот помеѓу оние кои примаат мали и оние кои примаат големи пензии. За разлика од СДС, денес, ВМРО-ДПМНЕ, додека беше на власт, вложуваше максимални напори за зајакнување на животниот стандард на пензионерите. Така, за периодот од 11 години, минималната пензија ја зголемивме за 96,4%, или во бројки од 4330 денари во 2006 година на 8506 денари, колку што беше исплатена во шести месец 2017 година. Просечната пензија ја зголемивме за 80,5%, од 7688 денари во 2006 година на 13.879 денари, колку што беше исплатена во јуни 2017 година. Исто така, ВМРО-ДПМНЕ реализираше и други проекти значајни за пензионерите, како бањско-климатска рекреација на пензионерите, бесплатен туристички викенд за пензионери, бесплатен викенд за стари лица за превоз во железничкиот сообраќај. Ова е само мал доказ во прилог на одамна потврдениот факт дека СДСМ ниту денес, ниту претходно не работеле во прилог на пензионерите. Така беше и пред 2006 година, кога на пензионерите им укинаа 8% од нивните заслужени примања. Така е и денес, кога го укинуваат линеарното зголемување на пензиите. Почитувани пензионери, вие на ваша кожа први ќе ја почувствувате политиката на СДС за нивниот живот во Македонија. Дали со оваа мерка ќе имате добар живот или не, за брзо време ќе дознаете. Имајте ги предвид разликите меѓу нас, ВМРО-ДПМНЕ, и нив, СДСМ, во октомври 2017 година на следните локални избори.